Утринава во јужното предградје на главниот град на Турција, нападот Анкара Хајман, турската полиција спречи терористички напад од големи размери, кој најверојатно требал да се случи во Анкара. По вчерашната дојава за сомнителни активности во регионот, полицијата запрела еден сомнителен автомобил украсен со турски знамиња, но по повикот да се предадат, возачот и совозачот го активирале експлозивот што го имале околу себе и се саморазнеле. По експлозијата во автомобилот биле пронајдени 200 килограми материјал за правење на експлозив. Валијата на Анкара Ерчан Топџаџа изјави дека откривањето на бомбашите е резултат на добиените разузнавачки информации по кои полицијата презела засилена контрола на патиштата околу Анкара. Тој уште додал дека во инцидентот учествувале најмалку 3 лица, од кои 2 загинале и тие се идентификувани, а третото е во бегство и по него се трага. Министерот за правда на Турција Бекир Боздаг изјави дека е голема веројатност дека бомбашите планирале терористички напад во Анкара. Истовремено тој додаде дека најдениот експлозивен материјал и начинот на изведбата упатуваат на терористичката курдистанска работничка партија ПКК. Интересно е што само неколку часови по инцидентот со бомбашите во Анкара, Турција ја возбуди уште еден настан за кој на почетокот се мислеше дека исто така има терористичка позадина. Имено еден патнички авион на Turkish Airlines, кој летал на домашна линија Игдир-Истанбул, денес предпладне бил принудно спуштен, откако по телефон била добиена дојава дека во авионот е подметната бомба. Настанот се случил веднаш по полетувањето, а пилотите веднаш го свртеле авионот назад и го спуштиле во Идир, каде што било установено дека се работи за лажна пријава. Веднаш пова полицијата стапила во акција и јавено е дека дојавувачот е откриен и уапсен. Судејќи по неговата прва изјава што ја дал пред полициските органи, изгледа дека станува збор за бизарен случај, бидејќи едно младо момче кое сакало да патува за Истанбул, задоцнило се качи на авион, заради што се одлучило авионот принудно да го врати и да се качи во него.